Ja sam Dadar. Ja sam Karolina Gočeva. Da, ja sam DJ Shorty P, a.k.a. Pančo DNK. Ja sam Ilana Ristovska. Ja sam Igor Žambazov, a vi gledate emisijata Urban Tak na televizija 21. Ви посакувам топло добро дојде на фреквенцијата на телевизија 21, само да ги предадам сценаријата, ријата ќе замолам да дојдат да ги дадам истите. А вас ќе ви посакам топло добро дојде и да останете со нас до 15 часот и денеско се дружиме стандардно во стандардниот термин со нестандардни содржини. Мојата прекрасна најава ова киде во режија, ти благодарам многу, а пак со што ќе започнеме вистинско прашање. Се надам дека вие сте доволно расположени и дека ќе останете заедно со нас и тоа можеби моментално ние најбитно. Овој период од годината дефинитивно е резервиран или па за настинки, или пак за ајвар. Толку го правите ајвар, најверојатно ќе бидете на топло, тоа значи дека нема да настинете, а пак доколку се уште конзумирате ладни пијалоци и излегувате надвор на ладно време, претежно во ноќните периоди, тогаш ќе бидете изложени на настинки. Јас би препорачал дома да правите ајвар, тоа е најважно и се надам дека го знаете и оној најдобар рецепт за ајвар и во што е тајната на ајвар. Не мора да биде конкретно ајвар, нека биде лутеница на пример, може кетчап да си варите по дома. Што знам и ред други работи. Океј, да не збориме многу и да преидеме на она што го имаме сработено за денеска. Одиме со анкетата каде што прашуваме колку и како се конзумира и дали се конзумира ајвар. Јас не конзумирам многу, вие не знам, но во секој случај ја гледам анкетата за тоа што велат Скопјани. Ајде. Добар ден, може кратко прашање? Кратко. Правевте ли ајвар годинава? Не правевте? Не сте домакинки? Зошто не сте домакинки? Добро, барем нас ми се кон камерата. Токму така се наоѓаме на улица Македонија, ова улица Македонија, плоштад Македонија, се извино. А оваа фамозна прилика не можев да ја пропуштам за да ги прашам овие две прекрасни девојки дали правеле ајвар година. И токму така, оваа тема ќе биде во следните некои 15-ти на минути тема на денот, која ќе ја посветиме на ајварот, односно на традиционално наше јадење. Јас сакам ајвар, иако вчера кажав дека не сакам вино. Но што ќе кажат? Да, не, кантава што ќе каже? Нема потреба ништо да каже. Што ќе кажат останатите? Добар ден, господи, како сте денес? Дали сте расположени? Ајде, молам. Добро, а дали правите ајвар само? Ништо не ќе правим. Зошто? Зошто не ме пар. Благодарам. Да. Како што гледате, никога шајвар не се прави затоа што нема доволно средства. А да не заборавиме дека пипирките може да се вгледуваат и во градини и во сакси доколку живеете во стан. Мој пример. Односно, моја констатација, како и секогаш. Ке се обидеме и понатаму да прашаме дали прави некој овде ајвар. Добар ден. Кратко прашање, дали може? Ако не може, не може. Да сме живи и здрави. Затоа постојат и други луѓе кои ќе можеме да ги прашаме токму тука. И најубавото нешто во оваа моја работа е тоа што ако сакаш да бидеш, да се чувствуваш како VIP фаца, токму така, се на другата страна, тогаш треба да шеташ со микрофон на улица Македонија и сите мислат дека се приближуваш кон нив и сите бегат, па и не е дека не се во право во суштина. Добар ден. Дали правевте денес ајвар? Односно, годинава? Не. Зошто? Ајвар нека се прави. Да, а знаете ли рецепт за ајвар? Знам. Може ли да чуеме дел во што е тајната на ајвар? Што е тајната на ајвар? Да. Не го правам, знам рецепта, на тајната тие што го мешаат. Најверојатно, за најверојатно е тоа. А вие помагате ли во мешање дома? Не, значи... Зубење на пиперки? не правам на ајвар. Добро. Но ајварот може да биде и за појадок, и за ручек, и за вечера. Зависи кој како го преферира. Јас преферирам да не го конзумирам, бидејќи не конзумирам ниту леп. Се надам дека тука правеле ајвар. Добар ден, кратко прашање? Не, не. Правеше ли ајвар? Сакаш да бркаме се вака? Правеше ли ајвар? Леле, не. Само одговориме дали правеш ајвар? Не, не сум. Зошто? Па не знам зашто сум Скопија, мајте се битола. Така? А дали знаеш како се прави ајвар? Знам со пиперки. Добро, вајде се ставаш што не сте осмен пиперки. Леле, не. Не, нема да ми кажеш? Не. Добро. Дали може да ги видам твоите ногти? Те молам. Затоа што твоите се сварно засредени.
Сварно ти се средини ногтите, најсериозно. Е сега, дали со такви ногти можеш да правиш ајвар? Не. Дали па ти јушките да ти препорачам? Фала. Океј, видовме дека немаме доволно домакини, домакинки токму тука и стварно не знам која е причината за истото. Оваа постара господја може би прави ајвар по дома. Или пак, според незиниот став, може би и маши прави. Добар ден. Добро, само да ме прашаме вака. Рековме дека се брзам. За каде се брзате? На работа. Ајде, прво тргни до тоа од мен. Што, господја? Прво ке ме прашаш дали сакам да видам интервјура. Не сакате? Не сака господјата да биде на телевизија. Многу револтирани граѓани, многу нервозни граѓани, многу нервозно расположение токму тука владе. А јас само сакам да прашам дали таа прави ајвар. Како што ви кажав и претходно, оваа господја дефинитивно ка не е за дома мажот прави ајвар, затоа што ако не е така ќе го натепа и ќе се дојде тука. На здравје крупните. Може кратко прашање? Имаш оса позади тебе, повор трчај, повозе трчај. Повозе трчај, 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 трчај. Или застани да ја избркам осата. Стварно, имаш оса, не се шале. Прашање ми ја нешто, ја вчера зборам мага на опетелем. Добро, ќе ме прашам само и двете, може? Кратко. Мене не ме прашувајте, јас се срамам. Ајде, правеше ли ајвар? Не, јас се срамам. Правеш ајвар? Правевте ајвар? Не. Правите па дома ајвар? Не. Живеете во куќа или стан? Во стан. Дали може би одгледувате пиперки во саксија? Не. Добро, дали знаеш како се прави ајвар? Не. Дали мислиш дека ќе бидеш домакинка некогаш? Не знам. Се надевам. Да? Да. А што мислиш ќе те земе маш ти да не знаеш како се прави ајвар? Да, секако, се разбира. Од кај толку голема сигурност? Така. Затоа што си убава? Па, не знам. Што се веќе на тебе? Дозволи да си ја завршам работа. Докрај. И вака лета тоа си да знаеш и кога се прави ајвар. А, добро. Ќе знам за друг пат. Ете така. Барем нешто да можеш да му кажеш на маштата. Фала ти многу. Се гледаме. Ти? Јас се срамам. Ај кажи го тоа пред камера и толку. Ај кажи го тоа пред камера, можеш? Да по едно секунда. Една секунда, застани. Дали правеш ајвар година? Не се срамам. Па веќе зборуваш, посрамно е да кажеш дека се срамиш, нели? Ај, ќе ти се тој. Ќе има веќе на телевизија? Па не се. Има. Побрзо трчај. Океј, okay, да ми се на фино, добро расположение, барем овде. Денеска, ако ништо друго, уште го слушам тој джагор и таа смеа. Веднаш позади мене од овие последни две испитанички. Вау, каква цура! Добар ден, господја. Може ли да ве прашам само дали правевте ајвар? За толку многу убавина, а толку малку говорење. Најверојатно не правела ајвар. Ах, учени домакинки. Ајде. Ец, добар ден. Како сте денес? Само да прашам, правиш ајвар? Годинава? Фала. Јас ке се сеја во нејзи на места. Правиш ајвар годинава? Оди пичко. Дали правиш ајвар годинава? Ај, не ме прашам много. Оди погони со тук. Океј, на телевизија ке ти има. Не, се секирај. Мислам дека тука ќе прашаме. Видиме ме интервјуираат на овакво. Исклучија камерата, те мом зборам на телефон. Две секунди, правите ли јавер? Ајде. Аце снагата. Аце снагата прави јавер? Да. За вас? Да. Да ме пуштите за нова година. Ама јас ги правам на сито. Аби гаси камерата. Добро, кои се тајните состојки за еден перфектен ајвар? Би не ме заебај. Што е тајната на ајварот? Јас само прашувам. Ајварот, тајната на ајварот. Тајната на ајварот е голема заблуда, бидејќи витаминот С го нема во ајварот. Од која ќе се испржи пипирката црвена, витамин С нула. Така да, тоа е традиција некоја наша, ама голема заблуда. Дека не го конзумирате во? Па го конзумирам, али повеќе свежа пипирка. Добро. Свежа пипирка може ли да биде ајвар? Може ли би ќе смислите нов рецепт за ајвар? Ја ќе смислам, ја страв Словенција да не ми го земат. Ќе го патентирате? Во ЗАМП. Ако дозвола да пуштат македонска музика. Поздрав до ЗАМП и овој пат. Океј, ви благодарам многу. Ќе продолжиме понатаму веднаш после првата песна која препорачувам дека би било многу добро доколку таа песна ја слушате додека правите ајвар. Секако не е македонска, а не е ни српска.
ајвар по рецептот на Аце од конјот. Е сега, како му доаѓа тоа? Сега го прави ајварот како што всушност му е највкусен, таков и рецепт користи. Јас најдов еден на интернет, ќе го крстам ајвар по рецептот на Аце од конјот. Па така, еве што ви нудиме ние, треба да земете 11 кг црн пипер, нема ништо да ви скочи од ајварот, евентуално една до две тегли кои ќе ги зедете за 2 до 3 дена. Имате 1,5 кг домати, 10 грама сол, 1 децилитар не се смета. Децилитар зејтин или масло за јадење. Девојките од Преска, слободно сврти камера да видиш кои се. Само они се смеја всушност. Е, добро, начинот на подготовка, бидејќи сите овие мои испитаници ништо не знаја како се подготвува ајвар, време е јас работи да ги земам во мои раце. Најпрвен пиперките доматите се печат. Ако не можете да ги испечат, тогаш, не знам, ставете ги во ревна и тоа пече, или на тостер, и се испечат. После тоа се меша со голема лажица, секако ги ставате доматите пиперките во тоа лонецот, предходно изјупени, да не треба да го кажам тоа воопшто. Знаете, кога пиперките и доматот се љупат. Ке ги изљупите, ке ги ставите во една добра шерпа. После тоа веднаш истите ќе прво ги мелете, па ги ставате во шерпа, па го ставате на тиво колган, го загревате огонот појако и појако и откако убаво ќе се испржи, се става малку шеќер и смесата се става во загреани тегли. Е сега, би посакал добар апетит, не го користите овој рецепт од Аце на конјот, бидејќи може би истиот да биде неуспешен, а за подетални информации обратите се кај соодветните институции кои се задолжени за нашиот традиционален ајвар. Во очи ме со Кико. #